Целна работа е свртена наопаку, само заради брзањето со овие предлог измени да се покрие криминалот и високата корупција која што е склучена во договорот за коридорите на Артан и на Ковачевски. Со ваквите измени во законот, да знаете дека се суспендира правната држава. Овој проект нема етнички регионални тенденции, ова е важно за регионот и за државата. Доколку вие во вашата глава ги ставате овие политики, уште долго време ќе останете изолирани и хендикепирани со ниски политики кои што не се однесуваат со реалноста.